Добра вечер ви посакувам во уште едно ново издание на Дневникот. Да ги видиме настаните на денот. Утре ќе се одржи саем за мало стопанство. Гимназијалците Мила и Марко освоија одлични резултати. Меѓународен боксерски турнир Мирослав Петровиќ. На иницијатива на Занаетчиската комора, Општина Куманово и Годинова ќе додели субвенции на старите занаетчии. Од комората велат дека поддршката за старите занаети е значајна и за локалната економија, но и за зачувување на традицијата и културата. Комората утре организира и саем за мало стопанство. Старите занаети од Куманово ќе добијат субвенција од Општина Куманово. Втора година поред Општината ќе одвои по 15.000 денари. Занаетчиите можат да аплицираат на јавниот повик кој веќе е отворен. Од Занаетчиската комора, на чија иницијатива е поддршката, велат средствата се значајни за зачувување на занаетите. Лани имаше субвенционирање на старите занаети по наше барање од комората и ова година веќе ние тежнееме да стане ова традиционално, односно секоја година да ги субвенционираме старите занаети, бидејќи знаете во каква ситуација беа и пред пандемијата и во време на кризата и сега. Начинот на субвенционирањето на старите занаети е многу значаен за нашата економија и за нашата култура, традиција, што секогаш треба да ја чуваме, да ја субвенционираме, односно да ги ставиме да бидат повидливи овие стари занаети, се со цел да бидат по-ликвидни во пазарот и да имат видливост во општеството. Ние ова година нашата општина пак повторно прва почна да ги субвенционира нашите занаети, односно старите занаети со по 15.000 денари. Куманово беше прва општина која со директна финансиска помош ги субвенционира старите занаети. Примерот лани го следеа и другите градови, вклучително и градот Скопје. Примерот на општина Куманово, лани имаше дури 10 општини и град Скопје каде што го прифати примерот на општина Куманово и ги субвенционираше занаетите во средства, во кеш средства, затоа што ова е прв пат за занаетчија да добива средства од некоја институција за да знае дека е значаен и да се помогне во неговиот бизнис, односно неговиот занает. Регионалната комора заедно со Фондацијата за развој на мали и средни предпријатија од Куманово утре го организира првиот саем за мало стопанство. Со старите занаети ние ќе имаме и мини саем. Ова е како пилот проект што заедно со Фондацијата за развој на микромалите компании во град Куманово, која е представена од директорот Димитар Ташевски, ќе го организираме заедно и така да во иднина ќе се трудиме да бидат и овој саем традиционален и субвенцијата да продолжи за старите занаети. Саемот ќе се одржи на 31 мај, значи во среда, каде што почеток ќе биде, значи отворање ќе биде од страна на нашиот граничарник господин Максим Димитриевски и од сите локални структури ќе бидат присутни во саемот, но ќе имаме гости од други градови каде што ќе дадеме пример како треба да се субвенционира стари занаети и како треба да се чува културата, традицијата во нашата држава, односно татковина. Малите и средни предпријатија ќе имаат можност да ги изложат своите производи. Мигрант е убиен при физичка пресметка помеѓу повеќе лица утринава во близина на село Речица Кумановско. Од секторот за внатрешни работи Куманово информираат дека лицето било повредено со остар предмет. Веднаш било пренесено во Обшта болница Куманово, каде по кратко време починало. Полициски службеници на СВР Куманово извршиле увид и по преземените мирки и извршени разговори, било констатирано дека настанала физичка пресметка помеѓу повеќе лица мигранти, при што починатиот мигрант бил прободен со остар предмет. Етапната исплата на пензиите за месец мај е во тек. Вчера беше извршена исплата за пензии со висина до 11.000 денари. Денеска за пензиите до 14.000 денари, утре за пензии со висина до 18.000 денари и во четврток за пензии со висина над 18.000 денари. Пензионерите кои користат платежна картичка можат да ја подигнат пензијата на банкомат, да ги користат средствата за платење во трговската мрежа или за електронски платења.
Одлични резултати постигнаа гимназијалците Милос Милевски и Марко Спасовски на меѓународниот натпревар по англиски јазик во Италија, организиран од непрофитната организација ХИПО. Мила и Марко беа единствените представници од Македонија во силна конкуренција од 30.000 учесници од цела Европа. Гимназијалците Мила Смилевска и Марко Спасовски освоја трето и четврто место на меѓународниот надпревар по англиски јазик ХИПО, одржан во Италија од 23. до 25. мај годинава. Мила и Марко беа единствените учесници и представници од Македонија кои што освоја одлични резултати во конкуренција од дури 30.000 надпреварувачи од цела Европа. Во период од 23. до 25. мај во Лидо ди Јесоло во Италија беше одржан надпреварот, односно квалификации за финале. Пред тоа, месеци понапред, предходеа прво беше квалификациона рунда која се одржа во нашето училиште. Потоа, еден месец подоцна, во Скопје беше полуфинале и благодарение на тоа што нашите ученици забележаа доста висок пласман и во полуфиналната рунда добија можност да одат, да се надпреваруваат во Лидо, каде што забележаа трето и четврто место во доста јака конкуренција. Вреди да се напомене дека оваа година беа пријавени на европско ниво околу 30.000 надпреварувачи и од тие 30.000 надпреварувачи нашите ученици освоија трето и четврто место. Едниот од учениците е под моје менторство, така да соработувавме и за време часови и надвор од часовите, додека ученичката која го освои третото место е под менторство на Елена Марковска. Надпреварот е од комбиниран карактер, значи едниот дел е толкување, односно текстови кои што имаат соодветни задачи кои што треба да се решат, а вториот дел од тестот е употреба на англискиот, односно на граматички дел, каде што треба, нели, да се истакне познавањето на граматиката. Мила и предходно учествувала на надпреварот ХИПО, додека пак Марко е дебитант и верува дека секогаш може да се постигне подобар резултат. Ова ми е вториот пат да учествувам на надпреварот ХИПО, односно вториот пат да учествувам на европско ниво. Во 2021 година добив прво место и сега сум многу задоволна со сегашниот успех од трето и се надевам дека во иднината ќе можам да продолжам со овакви успеси. Може да се каже дека делот со граматиката може да биде по конфузен поради тоа што сепак се вклучува многу голем вокабулар и многу на многу поголемо ниво е, а за разлика од минатите години каде што е по просто, има по лесен материјал. Јас сум презадоволна со мојот успех поради големиот број на други надпреварувачи, верувам дека мојот успех. Вежбавме доста со професорката пред надпреварот. Со успехот не сум многу задоволен, бидејќи знам дека може подобро, но сегаш може подобро. Ќе работиме многу повеќе и наредната година ќе освоиме повисок пласман. ХИПО е меѓународна олимпијада што се организира со цел да ја промовира важноста на познавањето на англискиот јазик и да ги зближи децата од различни земји. Полициски службеници од Кумановската полиција лишиле од слобода 67-годишна Кумановка. Таа била барана по централна потерница врз основа на судска наредба за издржување мерка притвор за сторено кривично дело по член 244 од Кривичниот законник. Лицето било спроведено во казнено поправната установа затвор Кшање за издржување на мерката, информира полицијата. Во текот на вчерашниот ден, Министерството за внатрешни работи спроведе акцијска контрола на територијата на Република Северна Македонија за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, при што санкционирани се 168 возачи. Од нив 9 возила се движеле со брзина над 50 км на час повеќе од дозволеното, а 2 со дури над 70 км на час повеќе од пропишаната брзина. При тоа 94 возила ја пречекориле брзината во населено место, а 74 надвор од населено место, соопшти МВР. Во организација на боксерскиот клуб Куманово на 2. и 3. јуни ќе се одржи меѓународен боксерски турнир во чест на легендарниот Мирослав Петровиќ. На турнирот ќе учествуваат боксери од најдобрите клубови од Европа, информираат организаторите.
На 2 и 3 јуни годинава ќе се одржи третиот меѓународен меморијален боксерски турнир Мирослав Петровиќ. На турнирот ќе учествуваат боксери од над 10 европски држави, а ќе се надпреваруваат во две категории – јуниори и сениори, информира Самет Салиевски, координатор на турнирот и тренер во боксерскиот клуб Куманово. Салиевски очекува на турнирот да дојдат најдобрите боксери од просторите на поранешна Југославија, шампиони и олимпици. Имаме две категории на бокс, јуниори и сениори. Сите категории се полни со боксери кои што имаме 11 борби за јуниори, 11 борби сениори. Тоа значи дека и полуфинали ќе имаме 22 борби и финалето ќе биде со 22 до 24, од кај што имаме една женска атракција која што е од Германија, инаку е Кумановка, од Куманово потекнува, сениор ќе биде атракција за кумановската јавност. Куманово ќе биде град на боксот, мислам дека и така и самиот турнир го назначивме, бидејќи Мирослав Петровиќ е човек кој што даде голем допринос за самиот развој на боксот во Куманово и тука мислам дека и сите ќе се сложуваме дека Куманово е број 1. Имаме младенци, имаме млади генерации кои што со нив ќе пробаме да направиме нови имиња, како што се Реджеповски, Русевски, Лимановски, Реджеп Јакуфи и многу други боксери кои што Куманово има со што да се фали. Турнирот ќе се одигра во училишната спортска сала на Перонаков. Ние имаме комплетна поддршка покрај градоначалник совет на град Куманово, федерација, боксерска федерација на Република Македонија, како и Министерство за спорт и култура на Македонија, така да оваа година трета поред имаме максимална поддршка од сите чинители на боксерскиот спорт. И годинашниот турнир го организира боксерскиот клуб Куманово, а е поддржан од Агенцијата за млади и спорт и Општина Куманово. Во Центарот за култура Трајко Прокопиев утре вечер гостува драматично куклениот театар Иван Радоев од Плевен, Република Бугарија. Тие пред кумановската публика ќе ја одиграат својата театарска представа «Дуо драма» – «Еден маш и една жена». За време на гостувањето во Куманово, директорот Сашо Тодоровски заедно со директорот на театарот од Плевен Димитар Кабаков ќе подпишат меморандум за заедничка соработка помеѓу двете институции – Театар Куманово и Театар Плевен, во кој приоритет ќе имаат заедничките соработки, проекти, гостување и можност за размена на актери кои би гостувале во заеднички представи. Предвидено е и возвратно гостување на Театар Куманово во Плевен кон крајот на ова или почетокот на идната година. Еден маш и една жена е комедија за двајца луѓе кои ја бараат среќата и смислата на животот преку нивните заеднички задоволства. Два карактери кои постојано се во потрага по нови возбудливи нешта. Актери во представата се Маријета Калапова и Георги Ангелов. Представата почнува во 20 часот утре во Центарот за култура во Куманово, а влезот е слободен со подигнување на билет на билетара во Центарот за култура. Во Занаетчискиот дом на 6 јуни, во вторник, со почеток во 19:30, ќе се одржи промоција на втората книга на Ана Љубич, насловена «Што ми остана од тебе». Станува збор за љубовна книга со реална животна приказна. Приказна за двајца млади со испреплетени животни судбини. Љубов, разочарување, трагање по саканиот, загуба и ново раѓање се само дел од мотивите. Книга која допрва ќе го доживее својот сјај. Ана Љубич е студент на филолошкиот факултет на катедрата за македонска книжевност и култура. Пишува детски песнички од мали нозеа, сега ги лови со ништата и се стреми кон освојување на невисоките врвови. Пишува поезија, прози и колумни, но има уште долг пат за чекорење. «Што ми остана од тебе» е книга која вреди да се прочита и да се има во семејната библиотека. Авторка, чие име оддалеку запознава, настан кој вреди да се посети бидејќи како што вели Ана, само преку пишаниот збор може да се остави вечен трак. Во продолжение неколку информации од Македонија. Министерството за труд и социјална политика ги информира граѓаните дека во тек е исплата на образовниот додаток за третиот мерен период за учебната 2022-2023 година. Исплатата на додатокот за образование се врши во 4 мерни периоди и тоа за првиот мерен период во текот на месец декември, за вториот во текот на февруари во наредната календарска година, за третиот во текот на мај и за четвртиот исплатата се врши во јули во тековната календарска година. Исплатата на додатокот
додатокот за образование се врши во 4 еднакви износи од по 2211 денари на корисникот на правото на додаток за образование за дете во основно образование, а од по 3158 денари на корисникот на правото на додатокот за образование за дете во средно образование по завршување на секој од мерните периоди утврдени со овој закон. Во 2022 година идентификувани се 9 жртви на трговија со луѓе, од кои 8 женски и едно машко лице. Најголем број од нив се деца 7 на возраст од 14 до 17 години. Според видот на експлоатацијата, во најголем број од случаите се идентификувани како присилен брак 6 лица, а 2 се идентификувани како сексуална експлоатација, од кои едниот случај е онлайн експлоатација. Годинава 3 девојчиња биле цел на сексуална експлоатација, информираше министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчевска. Според министерката мора подобро да се заштитат и да им се помогне на жртвите. Посочи дека постојат повеќе услуги за подршка на жртвите, регулирање на нивната состојба и помош за нивно закрепнување. Центарот за жртви на трговија со луѓе соодветно функционира со целосен капацитет за згрижување на 6 лица. МТСП, како што додаде, ја има зголемено финансиската подршка за центарот за лица жртви на трговија со луѓе и во целост ја финансира услугата обезбедена од Сдруженијето Отворена порта. Поради претрпените длабоки трауми, според Тренчевска, постои потреба од поголемо признание дека работата на рехабилитацијата не може да биде кратка програма, туку бара долгорочна инвестиција за да се обезбеди помош, подршка, лекување, обуки необходни за жртвите да започнат нормален, продуктивен и автономен живот. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство го објави јавниот повик за финансиска подршка на мали дестилерии. Подршката за малите дестилерии произлегува од програмата за финансирање на микроземјоделски производители на вино и алкохолни пијалаци, како нова мерка за подршка која за прв пат започнува со реализација од оваа година. Целта на програмата за финансирање на микроземјоделски производители на алкохолни пијалаци е подршка на земјоделските стопанства во остварување на додадена вредност во примарното производство, развој на производи со традиционални карактеристики, изголемување на конкурентноста како и развој на семени и бизниси од областта на производство на жестоки алкохолни пијалаци. Висината на финансиската подршка изнесува до 300.000 денари по корисник, а средствата може да бидат искористени за набавка на опрема за производство на жестоки алкохолни пијалаци и ангажирање на стручно лице, технолог за производство на алкохолни пијалаци. Право на учество на јавниот повик имаат земјоделски стопанства, регистрирани во електронскиот регистар во Царинската управа, како земјоделци, мали производители на жестоки алкохолни пијалаци или регистрирани во електронскиот регистар во Царинската управа, како мали независни производители на етил алкохол и жестоки алкохолни пијалаци за комерцијални цели, мали дестилерии, согласно правилникот за начинот на оданочување со акциза на алкохол и алкохолни пијалаци и тутунски производи. Крајниот рок за доставување на барањата за финансирање е 30 дена од денот на објавување на јавниот повик. По повод 40 годишниот јубилеј, на 1 јуни во Куманово ќе се одржи детски музички настан за прослава на Светскиот ден на млекото на млекарницата Бучен Козјак. Манифестацијата ќе се одржи пред платото пред Центарот за култура Трајко Прокопиев од 11:30 до 14:30 часот. Во рамките на настанот ќе има богата музичка програма која гарантира добра забава за децата и посетителите. Предвиден е настап на популарниот фолк пејач Душко Георгиевски, придружуван од познатата инструменталистка Бајса Арифовска. Ке настапи и младата и талентирана Мартија Станојковиќ, позната Пинкова звездичка, добро позната на нејзините сограѓани, како и оркестарот Симфониум. Ке бидат изведени музички точки од детските фестивали. Во текот на целиот настан, посетителите ќе ги дегустираат производите на Бучен Козјак. На манифестацијата ќе бидат доделени благодарници за учесниците и награди за најдобрите литературни творби, најдобрите ликовни уметници кои ќе цртаат за време на наградниот дел од креативното катче, а сите ќе добијат и пакет производи од Бучен Козјак. Компанијата Бучен Козјак е обштествено одговорна компанија која континуирано вложува во заедницата, а со оваа манифестација ја потврдува својата обштествена одговорност преку поддршка на музичката култура и придонес кон негување и зачувување на богатата народна и фолклорна музичка традиција.
Компанијата годинова ја прославува својата 40 годишнина од постоењето, како докажана една од најуспешните компании од македонската млечна индустрија. Производите на бучен козјак се доминантни во потрошувачката кошница на купувачите, поради континуираниот квалитет и традиционалниот начин на производство која прави уникатна на пазарот, одвојувајќи ја од конкуренцијата. Производите на млекарницата се препорачани од Сдруженијето на педијатри на Македонија. Времето денеска во Куманово беше променливо облачно со максимална температура која се искачи до 23 степен и минимална која беше 12 степени Целзиусови. И за утре метеоролозите најавуваат променливо облачно време со можни врнежи од дожд. Дневната температура ќе достигне 22 степени, а утринската ќе биде 13 степени Целзиусови. За сите новости може да се информирате и на нашиот сајт tvplus.mk. Имајте пријатна вечер.